По примерата доја за настанот пожар, во пожарен стан 11 кат, бригадата за заштита од пожари на град Скопје веднаш интервенира од подцентар Тафтализи со двете противпожарни возила. Со самото излегување, бидејќи граѓаните на град Скопје јавуваат дека се работи за поголем пожар, веднаш од центар автокоманда се испраќаат дополнително уште 6 противпожарни возила. Со самото пристигање на лице место, моите колеги оперативно со својата работна задача развлекуваат одводна линија до 11 кат. За многу кусо време не е дозволено проширување на пожарот од 11 кон 12 и од 11 кон 10 кат. Како што гледате, во пожарен е само еден кат, повредени граѓани нема, граѓански лица нема, пожарникари нема, што значи бригадата за заштита од пожари на град Скопје својата работна задача право професионално си ја заврши.